Високите температури ќе продолжат сѐ до среда, пошто се најавува разладување од северен ветер и опаѓање на температурите. До вторник времето ќе биде многу топло, со дневна температура која насекаде ќе биде над 30, а на места ќе надминува 40 степени. Во недела и понеделник во попладневните и вечерните часови ќе има услови за локална појава на нестабилност со пороен дожд и грмежи. Од среда, поради засилен северен ветер, се очекува температурите да паднат, а на места ќе се намалат дури за 10 степени. Промена на времето ќе имаме од среда, кога поради спуштање на посвежа воздушна маса од север, ќе започне да дува засилен северен ветер, кој што пак ќе предизвика опаѓање на дневната температура за некои 5 до 6 степени, така што еве од сега гледано во среда очекуваме максимални температури да бидат во интервалот 29 до 36 степени. Да, и за истокот, значи посебно и таму ќе имаме засилен северен ветер и така што од среда веќе и наредните денови ќе биде посвежо за разлика од овој период, кој што еве ни донесе и ќе ни донесе температури над 40 степени. Ваквото разладување се очекува да трае до крајот на следната недела.